На 55-тиот републички надпревар по математика, Битола уште еднаш докажа дека има огромен потенцијал. Учениците од Битолската гимназија Јосиф Броз Тито и првата приватна гимназија се вратија дома со награди. Прва, втора и трета. На овие средношколци математиката им прираснала за срце уште од мали години, а добивањето на награда само уште повеќе ги мотивира да продолжат со уште поголеми успеси. А пред се значи лична сатисфакција за самиот себе дека си постигнал нешто, нешто повеќе од тоа што си постигнал досега, но сепак кај нас не тоа не е толку ценето, сепак мислам дека може многу повеќе да се стимулираат децата кои ги сакаат науките за да продолжат да работат во таа област. Мислам дека треба многу да биде бројот да биде многу поголем и со поголеми средства. Сепак треба да се поттикнува развојот на мислата на еден ученик во средно училиште. Тие ја гледаат и днината во оваа наука и се што е поврзано со математиката. Од секогаш сум ја сакала математиката и природните науки, тоа е доволен поттик да го продолжам моето образование во тој правец. А секако наградите се мотивација плюс. Не треба никогаш да се откажуваме, секој треба да си ги следи своите соништа и да го искористиме нашиот талент и да го правиме оново што сме добри. Мојот сон е да продолжам да студирам физика, да стекнам една добра теориска, меѓутоа и практична основа и да работам на некој истражување понатаму. Тоа би бил мојот сон. На надпреварите по математика одам уште од четврто одделение кога ја добив првата награда. Тоа секако беше поттик за и понатаму да продолжам да се надпреварувам, ме охрабри на некој начин. И од тогаш па од ден денешен редовно ги посетувам надпреварите по математика. Така што планирам и во иднина да се занимавам со математиката, може би нема стрикно да студирам математика, меѓутоа секако оно што ќе го студирам ќе биде поврзано со математиката како наука. Според нив, нивните соученици не ја сакаат многу математиката, но наставниците и професорите се тие кои треба да ги пронајдат скриените таленти, но и родителите имаат голема улога. Мислам дека јас имав среќа во основно да бидам додам на математичка школа. Мислам дека доколку тоа не го направив, немаше самиот да си го спознам, а камоли некој професор да го спознае во мене талентот или амбицијата која имам за математика. Мислам дека тоа е многу важно. Мислам дека голем број на таленти стануваат неоткриени доколку наставникот или професорот или менторот воопшто не е доволно способен да го пронајде тој талент. Меѓу моите соученици вкупно во младите во Битола, значи нема многу љубов кон математиката. Прво тие е малку потешка наука. А за да има љубов треба уште на почетокот да се почне да се вежба за после да се има знаење. Ако бара многу вежбање математиката, ако нема вежбање нема знаење, па после нема љубов. Така што основно образование сметам дека е пресудно за љубовта кон математиката. Не може да се годам собравни доволно внимание за да се натера детето да вежба. Така што мислам дека повеќе родителите и самите ученици имаат удел кон тоа дали има љубов кон математиката или не. Овие млади математичари велат дека мора да се најде начин младите да се мотивираат, особено преку стипендии.